Куповната моќ на луѓето во нашата држава се знае, лимитирана е. Конкретно за мене ќе зборам, сум направила некаков компромис, некоја цена прифатлива за, еве, за повеќето, поголема маса на луѓе, која што можат да си ја дозволат, не е нешто драстично поскапо од некои брендови кои што циркулираат на нашиот пазар, меѓутоа, од друга страна па, бидејќи работам облека по мерка, многу често доаѓаат за одредени, најчесто доаѓаат за одредени прилики, меѓутоа имам клиенти кои што веќе си имаат дефиниран стил, кои што си доаѓаат за секојдневни парчиња, така да и цените ми се така разграничени, има одредена цена за свечени фустани, тоалети, венчаници, одредена цена за нешто што е посекојдневно. И не мислам дека е нешто премногу различно. Може би треба тука менталниот склоп на луѓето кои што, меѓу другото, ете, сакаат дизајнерски парчиња, може би треба некоја едукација, ама не едукација наметната, да им се наметне на луѓето дека сега ние сме, еве, дизајнери од Македонија, мора да не поддржат. Не, туку напротив, да имаат големина, да се отворат, да погледнат дека и дизајнерите во оваа држава знаат и способни се да креираат, да направат убави парчиња кои што слободно можат да се носат со светски парчиња.